Да се збори колку има направено, колку има сила, моќ, љубов, професионална посветеност максимална, најискрено. Сѐ што би можела да направи е многу. Нема човек што не би сакал да ја запознае одблиску, а ги има многу такви кои што година време веќе чекаат за карта и да ја видат нашата госпоѓа министерка, конечно, гостин во Високи октани, Весна Бејби Петрушевска. Добре дојде, Весна. Здраво, Јелена. Мене ми е особена чест и задоволство што имам прилика да разговарам со најталентираната млада глумица во Македонија. Благодарам. Убедливо, тоа потпишувам со две раце. Станува збор за исклучителна млада глумица. Нема подобро од тебе. Thank you very much. Yes, нема. Yes. Така. За голем човек, голема кола, твојот ескорт денеска, Hyundai ix35. Good, го видов. Ми се бендисува. Дизел е, така? Да. Добро, супер. Го пробаме? Yes, ајде. Are we human or are we dancer? Ти ко мала дифтар си беше, си крадеше кола од дома, си правела бели, си... Ако кажам, тогаш татко ми ќе ми се налути. Ајде, кажи. Значи, види, јас имам мајка, сега. Да, јас имам мајка бивши рели возач. Опа! Она се има натпреварувано 70-тите години во Ниш, во бивша Југославија, се има натпреварувано со мажи над 1300 кубика. И има освоено второ или трето место, да не ви излажам. И потоа се натпреваруваше тука за овие смешниве за 8 март што ги организираат. Тоа, да. Џанам прошло покрај рели. И она е таква, сега е веќе многу, многу стабилна, мислам, има 60 и кусур години, нормално дека нема да турира, вози, вози. Татко ми, мајка ми се шофери, они никогаш немале заедничка кола, секогаш имале посебни, ја мојата, ти твојата, да не се расправаме. И кога наполнив 17 години, мајка ми вика: „Сега за една година ќе имаш 18, ти ќе полагаш за кола.“ А ја уметник, викам: „Ај, сега кој ќе полага?“ Верувала ти или не, ме зема за рака и полагав тестови, возња, сѐ положив во еден ден. Ама тоа, да. Ама тоа не затоа што, што треба добро, што треба тоа. Паралелно, не знам, некоја смешна гимкана имаше за возење, а инаку имав сѐ на сѐ дали 20 часа со прочуениот Томе Партал, инструктор во градот Скопје. И сега нема да ни споделиш некоја белја со кола? Е, како не? Ја, првата кола што ми ја купија моите, мајка ми, татко ми вика: „Океј, не може нова кола ти купиме, затоа што треба прво да се научиш да возиш добро.“ Боле старата, да, исчука ја. Што сакаш? Викам: „Буба.“ Буба има највеќе мртви агли. Значи, од тие старите, сега зборувам, не оваа новата е прекрасно дизајнирана. И за едно 6 месеци исчукав едно четири-пет пати и врати се дома. Што направи? Ме удрија. Како бе, све те удира? И све мене ме удира, имаше, дури на суд сум била, затоа што, нели, ме гонеа тоа кривично на паркинг, еден пресеков пат на едно Југо. И тој судијата ми вика: „И кој беше крив?“ Он. Он. Врнеше дожд. Јас си возев 30 на сат. Ама вика: „Весна, не може да возиш 30 на сат“, вели, предницата на Југото си ја скршила. Тоа не е со 30 на сат. Но, викам, он му си ја возеше после тоа. И тоа ми беше онака, знаеш, стрес е. Кога ќе бапнеш некого со кола, тој звук не ти пораѓа долго време. Како си задоволна до сега, вака? Убаво, убаво, многу модерно. И ја, колку што разбрав, има така убава цена, но заслужено, кожни седишта. Многу убав мењачот, мењачот е многу сличен како кај Нисанот. Така. Те возбудува автоматик или мануел? Не, не, ја мануелно сакам сѐ, оти тоа автоматик е за мрзливи. Што е, нели? Знаеш како, ај маж да побара автоматика, ама жена која ќе побара во салон може автоматик, тоа значи или дека е глупа, или дека не знае доволно да вози, дека е мрзлив и асексуална. Тоа ти гарантирам дека има нешто проблем со либидо, таа жена. Не, не. Да. Ме подсети на госпоѓа министерка и на ова. Само што Живка нема да знае што е либидо. Да. Што? Лепета. Ќе рече некој путар се мачка, не. Да. Е, па фина кола, ајде идеме да ја пробаме само. Fill their heads with rumors of impending doom. Наследникот на Тусон освојува веќе при првата средба. Затегнатите мускулести линии и моќната става на Hyundai ix35 од старт ја освои нашата ни драга гостинка, популарната актерка Весна Петрушевска. Повишената позиција и лесниот сервоуправувач нудат едноставно маневрирање и прегледност во градскиот сообраќај. Навистина е уживање да се вози овој SUV. Некако ми легна, ми се допаѓа. Ми се допаѓа сè, од управливоста до прегледноста. Има сè што сакам кај возилото, коментира Весна. На отворено ix35 се претвора во моќен голтач на километрите. Тогаш ја чувствувате експлозивноста и силината на 184 коњски сили скриени под хаулата. Вау, навистина се уверливи сите коњи што ги има. Големите брзини ги постигнува лесно, а притоа одлично лежи на патот. Навистина е супер, вели Весна. Колава ба! Слушај, убава, висока, стартна и за женски. Сте погодивме? Да, за женски, ама такви така малку откачени женски. Ова не е за домаќинки. Ова е бомбона, фина и супер што е висока како џипче. Ти благодарам што беше наш гостин и што те погодивме со колата. Ете така. Атрактивен дизајн, закосена хауба, динамични фарови, мускулестите страници и заден крај со привлечни светла. Внатре, инструмент табла осветлена со сина позадина. Богата опрема, кожа, алуминиум, автоматска двозонска клима, комплет електрика, модерна CD линија, приклучок за USB, iPod, Bluetooth. Има сè што современ автомобил може да понуди.